Во општина Кочани веќе неколку дена се одвиваат активностите за замена на старите и дотраени улични светилки со нови штедливи лед светилки. Со замената на светилките се започна од улицата ВМРО, поранешна Маршал Тито, во централното градско подрачје, како и на улицата Гоце Делчев од зградата на ЕВН до џамијата кај пазарот. Во текот на вчерашниот ден се заменети уличните светилки од мостот во населбата Оризари до влезот на Кочани, а денес екипи на Електрика од Кочани работат на замена на уличните светилки на булеварот Тодосија Паунов. Тие ќе бидат заменети се до автобуската станица. Тендерот за замена на светилките од уличното осветлување во Кочани и населбата Оризари го доби компанијата Минео Шредер од Белград, со која општината Кочани потпиша договор за реализација на овој комунален зафат, а таа пак си обезбеди подизведувачи за реализација на оваа комунална активност. Инаку, овој договор е во вкупна вредност од 52 милиони 510 илјади денари и со истиот ќе бидат заменети 3125 светилки со нови лед светилки во Кочани и населбата Оризари. Со ова се добива зголемена осветленост во градот, а заштедата на електричната енергија е до 65 на сто. Средствата ќе се обезбедат од тековниот буџет на општината со плаќање на комуналната такса за оваа намена. Целосната замена на светилките, според договорот, ќе се реализира до почетокот на месец септември.